На само неколку километри од денешното село Градско, на пресекот меѓу реките Вардар и Црна, се наоѓа едно од најзначајните археолошки богатства на Македонија, античкиот град Стоби. Овој град постоел повеќе од два милениуми. Прво како пајонско населено место, потоа како хеленистички центар, а најмногу како римски и рановизантиски град од огромно значење. Уште во првиот век Стоби бил прогласен за муниципиум, град со римски граѓански права. Стоби се наоѓал на стратешка точка, каде се поврзувале трговските и културните патишта од Дунав до Јадранско море. Стоби располага со богата христијанска архитектура и постоела еврејска заедница уште од третиот век. Во ранохристијанскиот период Стоби станал епископски центар, а оттука се ширела христијанската вера по поширокиот регион. Денес, на површина од 16 хектари, посетителите можат да прошетаат низ добро сочувани остатоци од римскиот театар, луксузни домови, јавни бањи, како и ранохристијански базилики, синагога, импозантни мозаици и палати, украсени со мозаични подови, што ги раскажуваат приказните на древните жители. Стоби е древно сведоштво за еден град кој бил урбан, духовен и културен центар од античко време па се до средниот век. Особено впечатливи се мозаиците, живописни, символични и зачувани во неверојатно добра состојба. Дел од нив датираат од четвртиот и петиот век и претставуваат ремек дела на ранохристијанската уметност. Градот бил и важен воено-стратегиски центар, сместен на раскрсницата меѓу главните римски патишта кои воделе од север кон Егеот. Во текот на вековите, градот го треселе земјотреси, напади и освојувања, но неговото историско значење останало неизбришано. Мозаикот со паун, базиликата, римскиот театар и форумот се само дел од археолошките богатства кои секојдневно привлекуваат посетители и научници од целиот свет. Заради неговото културно и историско значење, Стоби не е само археолошко наследство. Денес, како признание за неговата вредност, Собранието на Република Северна Македонија доделува државен подарок именуван по Стоби, символ на пријателство, културно наследство и дипломатска почит на истакнати личности и странски државни претставници. Стоби денес е жив музеј на отворено. Преку секој камен, мозаик и ѕид се раскажува приказната за еден град што бил мост меѓу културите, епохите и цивилизациите. Стоби не е само остатоци од минатото, тој е жив сведок на цивилизациите што не поврзуваат.